По доаѓањето како гимназиски професор во Битола, кон крајот на 1902 година, Крсте Мисирков се зближи со рускиот конзул Ростковски, со кого пред 5 години првпат се сретна при заедничкиот настап пред Императорското географско друштво во Петербург. Наскоро стана и домашен учител на децата на конзулот и влезе во кругот на дипломатскиот кор во Битола. Тоа му овозможи на Мисиркова постојано да биде во тек со политиката на големите европски сили и на малите балкански соседи спрема Македонија. Истовремено, во родната Битола пристигна и првиот председател на другарството во Петроград, Диамандија Мишајков, чија задача беше заедно со Мисиркова да подготвува почва за отворање училишта на македонски јазик и за организационо консолидирање пред очекуваната блиска слобода. Македонската револуционерна организација веќе беше израсната како држава во државата и усилено го подготвуваше народот за блиското востание. Самиот Мисирков беше член на таа организација и одржуваше тесни контакти со градското раководство. Внимателно, но постојано работеше да го засили соперништвото помеѓу рускиот и австрискиот конзул во Битола, за да повлијае за нарушување на руско-австриската спогодба за статус квото во Македонија. Кога во Смилево се одржува револуционерниот конгрес за востанието, во Солун стануваат крвавите атентати на гемиджиите, во околината на Битола се водат жестоки борби на востаничките чети со турскиот аскер, а во самиот град се вршат страшни колежи. На Илинден вивна востаничкиот пламен. Прогресивна Европа беше восхитена од македонските херојски подвизи. Училиштата одамна беа распуштени, а учениците станаа востаници. Конзулот Ростковски си имаше најмено соби во манастирскиот конак во блиското Буково, па таму ги минуваше летните денови. Со него беше и учителот Мисирков. На 26 јули, по стариот стил 1903 година, враќајќи се со пајтонот во Битола, рускиот конзул беше убиен од еден турски стражар, а самиот Мисирков од двај ја избегна смртта. По судењето на убиецот во Битола, каде што Мисирков се појави како главен сведок заедно со телото на покојникот, Крсте Мисирков се врати во Русија. Во Одеса беше приреден свечен пречек и со шумни церемонии беше извршен погребот на Ростковски. Мисирков беше начело на поворката, а пред гробот одржа важен политички обоен говор. Истовремено, во дневниот печат се појавија обширни изјави на Мисирков, па и самиот, кога стигна во Петербург, излезе со серија статии во угледниот петербуршки дневник Ново Евремја, што беа исцело пренесувани и коментирани во тогашниот европски печат. Сево ова му беше потребно на Мисирков за да ја добие довербата на Руското министерство за надворешни работи, што можеше да се искористи за влијание врз руската балканска политика, особено во моментот кога се готвеше новата програма за реформи во Македонија. Крсте Мисирков се обиде да повлијае и врз научните кругови на Русија и посебно во таборот на словенофилите. Затоа тој во 2 броја на органот на Словенското благотворно друштво во Петербург објави обширна статија во која ги предочи економските причини за македонското движење. Меѓутоа, за македонската национална историја и култура посебно значење има Мисирковата дејност во рамките на македонското научно-литературно другарство. Тука 3 заседанија Крсте Мисирков одржа, 3 вонредно значајни предавања се разбира на македонски јазик, што направивме и што требит да правиме за однапред. Имат ли се нужда од македонски национални научно-литературни другарства и националниот сепаратизм, земјишчето на кое се имат развиено и ќе се развијат за однапред. Тоа беше всушност научна анализа на состојбата на македонскиот народ и неговата борба за ослободување по Илинденското востание, задачите што ја очекуваат македонската интелигенција и пред се членовите на другарството и историската подлога на македонското слободително движење.
По решение на другарството, во ноември 1903 година, Мисирков, откако додаде уште 2 прилога кон 3 прочитани реферати, состауат и можат ли Македонија да состауат од себе одделна етнографска и политична јединица и неколку зборови за македонскиот литературен јазик, напиша еден многу значаен предговор и така оформена книгата за македонските работи отиде да ја напечати во Софија. Во бугарската престолнина Мисирков беше помогнат од Стефан Дедов и од голем дел од македонската интелигенција, како и од некои истакнати револуционерни водачи. Па додека книгата му се печатеше, тој формира Македонско научно-литературно другарство во Софија и по покана од една група македонски студенти во Србија замина за Белград заедно со македонската театрална група на Војдан Чернодрински. И додека во театарот во Србија првпат се изведуваат драмите на Чернодрински и Хаджидинев на македонски јазик, Крсте Мисирков се сретна со истакнати српски научни и културни работници, а во салата на Великата школа одржа забележано предавање за македонското прашање во светлината на српско-бугарското зближување за сметка на Македонија. Великосрпскиот печат жестоко го нападна и тој побрза во Софија да ја преземе веќе напечатената книга за македонските работи. Но и тука великобугарскиот печат организирано и дирижирано отвори атака против неговите ставови и цели, па преку нападите на неговата личност сакаше да ги дискредитира неговите идеи. Успеа да растури само еден дел од тиражот. Брзо книгата му беше палена и уништувана, а тој физички нападнат. Една ноќ успеа да си ја спаси главата со ново бегство во Русија. Па сепак, иако прогонувана, забранувана и горена, се до полната афирмација на македонците во Социјалистичка република Македонија, ние немавме добиено позначајна, пополна и поактуелна книга од делото на Крсте Мисирков за македонските работи. Тоа е всушност првата книга на современиот македонски литературен јазик и правопис и првата научно поставена и теоретски образложена историја на македонската национална мисла. Подпирајќи се врз искуството од своите предходници современици, Мисирков ја оформи македонската азбука и го наложи фонетскиот правопис. Врз делото на Цепенков, Шапкарев, Чернодрински и Народното творештво, тој ја заснова литературната јазична норма, а од Лозарот Петар Попарсов ги позајми буквите за карактеристичните меки консонанти во македонскиот јазик Ќ, Ѓ, Лј и Њ. Благодарејќи на продлабоченото познавање на историското минато и на народната култура на македонците, непосредно запознат и со современата состојба на ослободителното движење, Крсте Мисирков ја заврши својата книга со следниве основни барања. Прво, Македонија да се неутралисат за Бугарија и Србија и да се оддалечит еднакво од двете држави. И друго, она требит да се објединит на јазична основа. Тие принципи ќе раководат изработувањето на литературниот наш јазик. Они ќе раководат и правописот. На тие два принципа одговарат прво прилепско-битолското наречје за литературен јазик као еднакво далеко и од српскиот и од бугарскиот јазик и централно во Македонија. Второ, фонетичниот правопис со употребените во таја книга писмени знакои и со мали отстапки на етимологијата. И трето, речничниот материјал дајат собрање од сите македонски наречија. Токму поради ваквата национална програма, ова движење беше и најпрогонувано од сите заинтересирани фактори и во Македонија и во странство. Не можејќи да остане во ниедна од соседните држави, Крсте Мисирков ја прифати професорската служба во една женска гимназија во јужнорускиот град Бердјанск. Откако беше прифатен уставот на Македонското научно-литературно другарство на 7 јануари 1904 година, тој веќе се најде на новото работно место. Но со тоа Мисирков не ја прекина врската со другарството. Тогаш се подготвуваа македонските учебници за оние 34 села, што писмено изјавиле дека сакаат училишта на македонски јазик. Бил подготвен за печат македонскиот буквар, а исто така и читанката, историскиот прирачник и граматиката.
се воспоставиле врски со турската и австро-унгарската амбасада во Петербург. Требаше пред широката јавност и печатно да се пропагира вистинската национална програма на македонците. Затоа уште во март 1904 година Мисирков го извести вице-директорот на првиот департамент на Руското министерство за надворешни работи Симентовски Курило дека има намера по завршувањето на учебната година да почне да издава во Одеса едно научно-литературно полумесечно списание Народниот македонски јазик со сопствени средства. За таа цел молеше да му се помогне да биде преместен во некоја гимназија во градот Одеса. По долга преписка и комплицирана процедура, Мисирков доби одобрение за својата програма за списанието, а на 1 март 1905 година му беше дадена дозвола и за печатењето. За да обезбеди соодветна соработка, Мисирков не само што им се обрати на членовите на другарството во Петербург, а имаше намера да основа и ново такво другарство во Одеса, туку им пиша и на сите своји познати слависти, главно негови професори и пријатели, молејќи ги да му испраќаат прилози за неговото списание Вардар. Но кога заврши учебната година и Мисирков беше преместен во Одеса, тој доби преподавателско место во приватни гимназии со двојно помала плата, што не му овозможуваше да одделува средства и за печатењето на списанието. Во септември сепак првиот број беше веќе напечатен, но поради немање средства за да го плати, скоро целиот тираж остана во печатницата. Против неговата појава беа ангажирани сите балкански претенденти на Македонија, а неговиот редактор и издавач беше и натаму напаѓан и прогонуван. Тоа се совпадна со првата руска револуција, што особено се изрази токму во Одеса, а исто така и со најсилниот судар на националистичките пропаганди во самата Македонија. Тоа го оневозможи и отворањето на македонските училишта, заради што Димитрија Чуповски и други членови на другарството подолго време вршеа подготовки. Материјалната состојба на Мисирков знатно му се влоши. Тој веќе стана семен, се ожени за ќерката на некогашните своји станодавци во Петербург, Екатерина Михајловна. Поради револуцијата, училиштата престанаа да работат и Мисирков привремено мораше да ја напушти Одеса и да се прибере кај родителите на својата сопруга. Меѓутоа, уште во 1906 година, Крсте Мисирков редовно го наоѓаме присутен во Историско-филолошко друштво при Универзитетот во Одеса. Тој се подлабоко ја проучува средновековната историја на Македонија и на балканските Словени. Од 1907 година почна да настапува со своји реферати пред ова научно друштво, поради што и на 29 март 1908 година беше избран за негов редовен член. Се појавија и негови прилози во органот на Историско-филолошкото друштво во Одеса, од кои секако најзначена му е студијата Јужнословенските епски легенди за женитбата на кралот Волкашин во врска со прашањето за причините за популарноста на кралот Марко сред јужните Словени. Тоа беше всушност преработка на неговата дипломска работа од 1902 година. Дознавајќи за тајните српско-бугарски преговори за поделба на Македонија на сфери за влијание, како и за идна поделба на оваа турска провинција, Мисирков почна да објавува и серија разни статии во Софискиот и Одескиот печат. Во 1909 година дури поддаде и молба до Руското министерство за надворешни работи за да биде примен на работа во него и така да може да придонесе за ориентацијата на руската балканска политика. Но за Русија беше поважна српско-бугарската спогодба, па молбата му беше одбиена. Во следната година на Општословенскиот собир во рамките на руската делегација, Мисирков единствен стана против настојувањата за српско-бугарско зближување за сметка на Македонија. Во 1911 година се обиде да издава во Одеса свој весник Ближни и Восток, но и тоа не му беше дозволено. Тогаш почна голема серија своји статии во угледниот Одески листок за македонските и балканските работи. Но завојувачката војна сепак беше договорена. Кога почна првата балканска војна, членовите на другарството во Петроград се обидоа да се најдат на самото место.
Доктор Константинович, како доброволец, дојде во Цетиње, Чуповски направи обид да организира општомакедонска конференција во Велес, а Мисирков под форма на руски воен дописник стигна на Балканскиот фронт во Јужна Македонија. Но набрзо тој мораше да се врати во Одеса, подгонет од новите завојувачи на неговата татковина. Се појавија нови негови статии во рускиот печат, а испрати разни меморандуми и писма до Руското министерство за надворешни работи и до видни руски јавни и научни работници. Меѓутоа, оваа ангажираност на политички план доведе до неговото отпуштање од службата. Од 1. април 1913 година Крсте Мисирков доби нова служба во гимназијата во Кишињев во Бесарабија. Иако далеку и од Петроград и од Одеса, Мисирков се трудеше да биде секогаш во тек со проблемите околу Македонија. Кога дојде и Втората Балканска војна и во Букурешт поделбата беше санкционирана, Мисирков објави нови статии во одбрана на целоста и слободата на татковината и народот. Тој изјави: Руското општество ја заборави Македонија, но Македонија макар и во невозможни услови сепак живее. Таа го преживеа петвековното турско робство и сепак ја зачува својата самобитност. Кога Димитрија Чуповски почна да го издава списанието Македонски глас во Петроград и ја организира македонската колонија во руската престолнина во одбраната на македонските национални интереси, Мисирков се постави на чело на Одеската македонска колонија. Кога започна Првата светска војна, тој на 6. август 1914 година одржа забележан говор на Општословенското собрание во Одеса и по повод манифестот на рускиот цар за обединување на полскиот народ во една држава, смело извика: Македонија, таа втора Полска, исто така има законско право на манифест за нејзиното обединување и за обновување на царството на цар Самуил и на кралот Волкаши. Како ополномоштеник од Одеската колонија, Мисирков замина преку Киев и Москва во Петроград за да действува заедно со македонската колонија во руската престолнина. Тука се среќава со истакнати руски дејци и политичари, па заедно со Чуповски беа примени од кнезот Трубецкој во Министерството за надворешни работи, каде што предадоа еден значаен меморандум во кој меѓу другото се вели: Српско-бугарскиот спор за Македонија неверојатно го осложни и без тоа сложеното македонско прашање. За овој спор не се поставуваа под никакво сомнение две суштествено важни прашања за создавањето на самостојна македонска држава, а именно: прво, дека словенското население во Македонија по националноста е еднородно, со други зборови дека во Македонија постои сенасе една словенска народност, и второ, дека во Македонија има една националност што го составува мнозинството на населението на оваа земја. Тоа се словените македонци. Предупредувајќи ја руската политика, меморандумот завршува со зборовите: Ние се надеваме дека Русија нема да ја заборави и Македонија и дека овој пат македонското прашање ќе биде решено пред се во интерес на самото местно македонско население, а потоа во интерес на Русија и на словенството. Истовремено, под псевдонимот К. Пелски, Крсте Мисирков објави две вонредно значајни статии во списанието Македонски глас, во кои уште еднаш нагласи: Време е да разбере целиот свет дека во Македонија живее македонски народ, а не српски, ни бугарски, ниту пак грчки, дека тој народ си има своја историја, своји национални достоинства, своји крупни историски заслуги во културната историја на словенството. Македонија е земја со стара словенска култура и никој нема да успее да ја искорени таа стара словенска култура и на пустината да ги утврди своите интереси. Во 1917 година во Кишинев беше прогласена независната република Бесарабија и беше воспоставена советска власт. Мисирков беше избран за народен пратеник во нејзиниот парламент и стана член на президиумот и секретар за народностите.
Но во јануари 1918 година романските војски влегоа во Кишинев, а на 26 ноември Републиката беше укината и Бесарабија присоединета кон Романија. Како отворен и жесток опозиционер, Мисирков беше екстерниран во Украина. По краткиот престој во Одеса, немајќи каде, го прифати бугарскиот пасош и замина во Софија. Откако една година работеше во етнографскиот музеј во Софија, во ноември 1919 година беше назначен за преподавател по историја и географија во Машката гимназија во Карлово, каде што и се преселува со семејството. Скоро 2 години беше и вршител на должноста директор, но дојде силна реакција поради неговата национална активност, па беше сменет и подложен на притисок. Мисирков решава и овој пат да бега од Бугарија. На 1 јули 1921 година поднесува молба до Министерството за просвета во Белград за да биде назначен за гимназијален професор во Скопје или во Загреб, Белград или во некој друг град на Јужна Србија. По цели 2 години настојувања, конечно беше одбиен. Тогаш Мисирков ја започна последната серија статии во македонскиот и бугарскиот печат во Софија, во кои, како во тестамент, ги дефинира последните пораки до современиците и до идните македонски поколенија. На 3 март 1923 година Крсте Мисирков ја објави првата статија во весникот Илинден «Песимизам и оптимизам» и јасно напиша: «Нема сериозни основи за песимизам кај нас и за оптимизам кај нашите поробители. Зар ние македонците сме народ без интелигенција, без славни традиции, без силна енергија, без народни идеали, без литература, устна и писмена и воопшто без култура?» Основно прашање за Мисирков во тој момент беше она за македонската култура, па затоа тој објави 2 статии под таков наслов: «Македонска самобитна култура имало и има», и таа била најсилното оружје македонците да си го зачуваат денешниот културен облик и да ги преживеат сите превратности во историјата на нивната татковина. Мисирков многу пати се навраќаше на местото, улогата и положбата на поделениот македонски народ. Неговата иднина ја гледаше во една поширока заедница. Во духот на тоа, Мисирков ги дефинира и македонските барања во тој историски момент. Дајте ни право и слобода да се зачитаме себе си, својот јазик, своето минато, како што ве зачитаме вас, вашата сегашност и минатото, и ние ќе изградиме траен мост помеѓу Југославија и Бугарија. Последните 3 статии на Мисирков во 1925 година, Патот за примирување, Македонскиот национализам и самоопределувањето на македонците, представуваат резиме на неговата 30-годишна дејност и тестамент за идните поколенија на неговиот народ. Завршувајќи ги визионерските пораки, една година пред својата смрт, Мисирков извикна: «Нека ми биде простено, но јас како македонец на прво место ги поставувам интересите на мојата татковина и на моите сонародници, и само потоа интересите на Бугарија и Југославија. Јас сум македонец со македонска свест и како таков си имам свое гледиште за минатото, сегашноста и иднината и на мојата татковина и на целото јужно словенство. Па затоа сакам и нас, македонците, да не прашаат по сите прашања што не засегаат нас и нашите соседи, а не се да се свршува само со спогодби меѓу Бугарија и Србија за нас, но без нас. И нека бидат уверени сите заинтересирани дека кај македонецот ќе се најде доволно такт, предвидливост, самопожртвување за постигањето на едно општо добрување на Балканот. Доста е само да биде зачетено националното и личното достоинство на македонецот. Тоа е македонското национално чувство. Тоа е историскиот позив на македонецот, што може да го исполни само како слободен и равноправен граѓанин на Југославија, на кого што му е дозволено да мисли, да чувствува, да зборува и да действува како македонец. Дојдоа и анонимните писма и смртните закани. Благодарејќи на некои своји пријатели во Софија, Мисирков не беше отпуштен од службата, туку беше преместен, всушност беше интерниран во најзафрленото старопланинско градче Копривштица
во функцијата на ВД директор на тамошната гимназија. И само по половина година, на 26. јули 1926 година, тешко болен ги затвори далековидните очи во Александровската болница во Софија, осамен, но не и заборавен. Генерациите на Рацин, Неделковски, Вапцаров, Попов, Абаджиев, Митрев и други одушевено го проучуваа неговото богато дело, а една од првите книги во Ослободената татковина беше токму за македонските работи. Тоа беше континуитетот на македонската мисла и акција меѓу двата Илиндена.